Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата апелира до возачите во зимски услови да го прилагодат возењето спрема временските услови и условите на патот, да ги почитуваат пешаците и да се погрижат за нивната безбедност во сообраќајот, а пешаците да внимаваат затоа што без разлика дали се движат на тротоар, на пешачки премин или преминуваат преку улица, сепак тие се најподложни на повреди. Пешаците, советува Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, треба да носат соодветни и добро одржувани обувки и да останат видливи и носат светла, рефлектирачка облека или предмети, како и да го планираат патувањето, да избегнуваат брзање и внимателно да го следат сообраќајот. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата апелира возачите да се однесуваат одговорно и внимателно, особено кон ранливите категории учесници во сообраќајот. Секој возач во зимски услови на возење треба пред да тргне на пат да ја провери временската прогноза, резервоарот со гориво и течностите во возилото, како и задолжително да користи светла за зголемена видливост и да поседува зимски сет. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата ги советува возачите, доколку се заглават, да ги вклучат трепкачите, да постават рефлектирачки триаголник на патот, а ако има големи наноси на снег, за означување на возилото може да закачите и обоена ткаенина на антената, како и да останат во возилото додека не дојде помош.